студиото со вас Маријан Николовски. Вечерни вести во 9. Добро вечер. Заврши гласањето во Унгарија на парламентарните избори. Според досегашните информации, околу 6 до 9,5 унгарци го искористиле своето право на глас. Опозицијскиот лидер, предводник на партијата ТИСА, Петар Маџар, кој инаку во минатото беше дел од Фидес на Виктор Орбан, веќе излезе пред своите подржувачи за да се заблагодари за поддршката. Битката се уште неизвестна, иако унгарците за прв пат по 16 години има можност да го обезвластат Орбан. Маѓар вели дека е оптимист, но предпазлив оптимист за резултатите кои се очекува официјално да бидат познати во текот на ноќта. Дел од светските медиуми веќе објавуваат информации дека ТИСА е победник на изборите, но нема детали дали и колку mandati bi osvojil. Az utolsó részvételi adatokból jól látszik, hogy körülbelül 6 millióan, vagy lehet, hogy 6 millió fölött van azon magyar emberek száma, akik éltek a szavazati jogukkal, akik éltek azzal a jogukkal, hogy döntsenek arról, hogy milyen országban szeretnének élni, hogy milyen jövőt szánnak a gyerekeiknek, az unokáiknak és a saját hazájuknak. Amit el tudok mondani, hogy természetesen ismerjük, láttuk mi is a friss kutatásokat, ugye legalább 3 vagy 4 intézetnek kijött a friss kutatása, ezek alapján és a részvételi adatok alapján és a hozzánk beérkező információk alapján optimisták vagyunk, óvatosan bizakodóak vagyunk, de ahogy többször is elmondtuk az utóbbi hónapokban, talán években is nem közvéleménykutatást szeretnénk és fogunk nyerni, hanem választást. Úgyhogy mindenkinek a türelmét szeretném kérni, hogy a részletekbe belemenjünk. Христос воскресна денеска е поздравот со кој се прославуваат православните христијани кои денеска го слават Великден. Воскресните литургии беа дени денеска, но централниот настан беше синоќа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Честит и вечен да ни е Великден! Ако Христос не воскреснеше, залудна ќе беше нашата проповед и празна ќе беше нашата вера. Но Христос воскресна и со смрт, смртта ја победи. Овие зборови на апостолот Павле и 2000 години подоцна се суштината на денешниот празник, кој се славеше синоќа и утрово. Великден е празник над празниците, смисла и суштина на христијанската вера. Воскресението Христово е победа над темнината и нова светлина на радоста. Затоа според преданијата тој е најрадосниот празник. Неговото чествување почна пред полноќ, кога со запалени свеќи верниците и свештениците по троен опход го прославуваат Христовото воскресение. Централната литургија во Скопје беше во соборниот храм Свети Климент Охридски, предводена од архиепископот Охридски Македонски, господин Стефан. Кога искрено простуваме, вкусуваме од радоста на воскресението. Кога безусловно љубиме, вкусуваме од радоста на воскресението. Кога се оттргнуваме од гревот и се враќаме кон Бога, вкусуваме пак од радоста на воскресението. Затоа, знаејќи дека воскреснатиот Христос веќе ни дарува живот, да си помагаме едни со други, да си простиме се заради воскресението и да ја отвориме нашата душа за радоста што ни ја дарува Господ. И утринава соборниот храм беше преполн со верници кои присуствуваа на великденската литургија и се причестија. Запалија свеќи, се помолија за здравје, а празникот во многу македонски домови ќе се одбележи со свечен ручек, кршење со великденски јајца и желби за благосостојба. На сите православни христијани им порачувам да се сакаме и помагаме безусловно и во добро и во лошо, затоа што тоа е патот до трајната среќа. Убаво, мир, здравје за сите, љубов, се најубаво. Постевме, се причестивме и сега сме среќни. Моите желби нарочно нема, јас веќе во година сум, меѓутоа да се види Македонија во Европска унија. Само здравје, среќа, живот на сите. Се знае, Великден, голем ден. Великден. Ето е, Христос воскресна, на вистина воскресна.
Со пораки за љубов, мир и надеж, верниците го прославуваат Великден, празникот што потсетува на силата на верата и новиот почеток. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Дел од политичарите беа во црква. Какви се нивните пораки? Во време на тешки општествени превирања, големи искушенија и силни морални предизвици, мораме да истраеме во добродетелите обединети околу вредностите на солидарноста и земната почит, порача претседателката Гордана Силјановска-Давкова, која вчера вечер присуствуваше на централната великденска литургија во Охрид. Посакувам уште поголема вера, верба, надеж во поубава денешница и поубаво утре. Зашто навистина времево е такво што треба да се најдеме на некој ваков голем ден за да се подсетиме дека овде сме за да живееме пристојно, да им овозможиме на другите да живеат пристојно, да веруваме во мир, а не во војна, да веруваме во добро, а не во зло. Верувам дека, не знам, вечерва е многу за катарза на човештвото. Великден не е само празник на верата, туку и символ на надежта, обновата и победата на животот над искушенијата. Тој не подсетува дека по секоја темнина доаѓа светлина, по секој предизвик нов почеток, а по секоја жртва заслужена надеж стои во честитката на премиерот Мицкоски. Свесен сум дека постојат неизвестности и предизвици, но нашата определба е јасна да продолжиме со одговорни политики да ја зајакнеме економијата, да го заштитиме животниот стандард и да создадеме сигурна иднина за сите, пишува Мицкоски. Великден на православните христијани им го честиташе и спикерот Гаши. Великден е празник што носи пораки на надеж, духовна обнова и зацврстување на вербата во доброто, човечноста и заедништвото. Во овие празнични денови, кога се слават љубовта, солидарноста и меѓусебната почит, уште еднаш се потврдува значењето на вредностите што не поврзуваат како општество и не упатуваат кон заеднички напредок. Великден е празник кој ни дава сила и носи надеж за нови и подобри почетоци, за справување со предизвиците, напише и лидерот на СДСМ. Овој голем христијански празник дава духовна сила и повикува на добрина, човечност и заедништво, вредности што се патока за праведно и солидарно општество. Со верба и со надеж за нови почетоци, да го надминеме секој предизвик и да создадеме иднина каква што заслужуваат нашите граѓани, стои во честитката на Филипче. Скопскиот градоначалник пак утрово присуствуваше на централната литургија во соборниот храм. Христос воскресна, навистина воскресна. Сакам на сите верници да им посакам мирни празници, среќа, здравие и љубов во нивните домови. Ова се празници на кога и практично смислата на нашето постоење се гледа преку овој празник, но и суштината на нашиот живот, моменти кога треба да се обединиме како народ и генерално уште еднаш да посакам многу здравие, среќа, мир и љубов во сите домови, без разлика на вера и нација. Големиот христијански празник Великден го честита и политичките партии. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Великден се слави во многу земји во светот, особено на Блискиот исток, каде се уште има воени дејствија. I'm happy to be here today, and I'm happy that there are ceasefires, and we have option to go to here. I hope it will be peace during a long time. Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Ты низвергнут, воскрес Христос, и пали демоны, воскрес.
землю и встретил небо для нахождения в храме, перед которой должны были... Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес!